Како и во изминатите 10 години, така и ова на 7 јули кој православните крстијани го слават како ден на раѓањето на Свети Јован Крстител Иванден, Ангелина Стојмилова со собствени средства ќе организира ручек за здравие за верниците кои ќе го посетат своето место со лековитата си на водичка. Таа самата ја почувствувала моќта на водичката кога се излекувала од тешка болест, а знае и многу други кои тука нашле спас за својата мака. За лековитоста на силната водичка и се прикажала на масон уште пред десетина години, пошто таа упорно настојува тука да изгради црква. Лековите за сите болести има што се родили, што се женили, што ги носи, што се занозе за се, за сите болести. Па на Иванден и Јановден, доваѓат до 80 души се доваѓали. Даваме ручок сами таму и така. И имате и превоз бесплатно. Превоз ќе биде во Делетипол, се бајале од площадо, па до Кузе, па го горе до Сивата плата. 2007 сека година идеме. Рачунаме што повеќе никад да дојдат, а не? Годинава повторно ќе собере броја народ за што има резервирано бесплатен автобуски превоз од градскиот площад и од кај бирото за вработување до Бочвенец. Вообичаено ќе се служи посен ручек во склад со Петровденските пости. Инаку Стојмилова планира покрај оваа водичка да изгради духовен храм за да можат верниците да доаѓаат и преку цела година. Се надева на помош на верниците од општината, а исто така верува дека ќе дојде до повеќе средства кои ќе ги инвестира за доброто на верниците од Осоговието и по широкиот Кочански крај.